Втор неуспех на Здружението на новинари да одржи дебата со уредниците на медиумите на тема медиумско покривање на изборите. Ниту еден од уредниците, иако сите уредно поканети, не се појавија на дебатата на која требаше да се разговара за евентуалните проблеми и притисоци со кои новинарите би се соочиле при известувањето за време на изборите. Ако медиумите се огледало на демократијата, тогаш требаше овде очи во очи да си погледнеме и да си кажеме која ќе биде нашата улога и нашата одговорност за спроведување на фер и демократски избори. Според Жарко Јордановски, член на Советот на честа на ЗНМ и поранешен заменик главен уредник на неделникот Фокус, автономијата на главните уредници е разнишана. Но, за жал, како што гледаме, токму тие што се најповикани да учествуваат тука, ги нема. И ќе искористам оваа прилика да дадам еден свое видување за причините зошто тоа би може, што би можело да биде одговорот на она. Да кажам најгрубо и најдиректно дека во Македонија се чини дека главни уредници во вистинска смисла на зборот нема. Членовите на Управниот одбор на ЗНМ истакнаа дека и во иднина ќе се обидуваат да ги соберат на едно место уредниците. Доколку повторно наидат на неуспех, тие ќе повикаат уредници од странските медиуми кои би можеле да дадат пример на македонските уредници одржувајќи квалитетна дебата.